Почитувани сограѓани, драги прилепчани. Општина Прилеп во изминативе години со голем број на инвестиции комплетно го реконструираше централното градско подрачје. Се изградија голем број на парковски површини. Градот доби нови плоштади, фонтани, зеленило, споменици. Се постави нова урбана опрема, корп за отпадоци и сите потребни елементи за да градот го добие денешниот европски изглед. Како дел од тоа централно подрачје и старата чаршија, планираме во наредниот период комплетна реконструкција и ревитализација на старата чаршија. Се планира следново: целосна промена на канализационната и водоводната мрежа, која е веќе застарена и потекнува уште од средината на минатиот век; реконструкција на доводот на струја во старата чаршија; комплетно подземно внесување на сите кабли и жици во старата чаршија и центарот на градот; реконструкција на фасадите на дуќаните и партерно уредување и поплучување на уличките во чаршијата со гранитна калдрма. Исто така, ќе биде продолжена реконструкцијата на пешачката улица Борка Талески на потегот од споменикот на Пецата Насоски до основното училиште Кочорацин. Ќе се уреди површина од 4000 метри квадратни со мермерни гранитни плочи и мозаици, со модерно осветување и хортикултурно уредување и урбана опрема. Столчина, паркинг места за велосипеди, клупи, корпи за отпадоци, со што улицата ќе добие амбиентално трговски лик. Изградбата на улицата Борка Талески ќе продолжи по изградбата на трговскиот центар Тинекс, кој моментално се гради, а до крајот на годината веќе треба и да заврши неговата градба. Делот, опфатот на старата чаршија ќе биде и поплочување со гранитна калдрма на улиците кои се наоѓаат позади бизнис центарот и околу музичкото училиште, со што овај дел ќе стане полупешачка зона, каде пристап за возила ќе имаат само граѓаните кои живеат таму и деловните објекти. Со ова ќе се добие уште поголема атрактивност, проширување и нов изглед на старата чаршија и централното градско подрачје, како и поголема сообраќајна безбедност во тој дел на градот. Во програмата предвидена и комплетна реконструкција на фасадата на објектот на поранешниот рибен ресторант. Во договор со Кујкниот совет и станарите, како и деловните објекти, предвидена и комплетна реконструкција на фасадата на бизнис центарот и уредување на неговата околина, со што овај дел од едно од најзапуштените места ќе стане еден од најрепрезентативните делови на градот, со што ќе се подобри и трговско-деловната функција на истиот. Исто така, како што споменав, на една од моите претходни пресконференции, центарот на градот ќе биде проширен со изградба на уште еден плоштад од другата страна на реката, околу црквата Свети Благовештение. Предвидено е изградба на нов плоштад Мирче Ацев, каде ќе биде поставено и спомен обележие на овој наш народен херој. Плоштадот ќе биде лоциран помеѓу хотел Скопје и катната гаража. Со овие инвестиции, Прилеп ќе го добие еден од најубавите центри, не само во Македонија, туку и пошироко. Со тоа, не само што ќе се подобри изгледот на центарот на градот, туку тој ќе прерасне во магнет за туристи и посетители. Со тоа, Прилеп ќе го задржи приматот на еден од најпосетуваните градови во Македонија, што е одлично пак за развој на локалната економија. Затоа, почитувани сограѓани, гласајте за број 13, гласајте за најубавиот центар во Република Македонија, во градот Прилеп.